Технолошкиот парк Н99 потпиша договори за соработка со арапската компанија Сави, со кои ќе се јакнат капацитетите на македонските компании, а домашните производи ќе го освојуваат арапскиот пазар. Фокусот е ставен на вештачката интелигенција, сајбербезбедноста и иновациите. Имајќи предвид дека кралството има своја визија која е наречена 2030 и работи на многу насоки, многу полиња, ние како институција која што работи на четири насоки во делот на AI и роботика, во делот на AI in agriculture, во делот на neuroscience и во делот на cyber security, имаме што да понудиме, имаме што може да покажеме и имаме што можеме да соработуваме. Преку 43 земји кои што ни се на мапата ќе ги работиме. Компанијата Сави од Саудиска Арабија, која работи на усовршување на новите технологии и вештачката интелигенција, е уверена дека со потпишување на договорите преку Н99, бенефит ќе добијат двете страни, а првите резултати може да се очекуваат веќе следната година. We started a year ago in the area of AI and cybersecurity. I feel that in a year from now, we will complete two projects, two big projects with you, and you know about it, Inshallah. which is solving some area, even in the medical field, in the education field, defense field, cybersecurity field, all this area. And you know, we have a plan. We have a plan with also Dr. Anis and another engineers you have to complete it within one year. Потпишувањето на договорот со компанија од Саудиска Арабија се само почеток на соработките со земјите од Блискиот Исток, но и европскиот и американскиот пазар, кои беа најавени пред неколку месеци на отворањето на паркот. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.